Четврток, 26 јуни, кратки вести во 12 часот. Првиот човек на СДСМ, доктор Венко Филипче, неодамна соопшти дел од кандидатите за градоначалници за локалните избори, кои ќе се одржат во втората половина на годинава. Тој најави дека до крајот на јуни ќе ги соопштат имињата на сите кандидати за градоначалници. Охрид останува во оваа група, а во меѓувреме продолжува лицитацијата со имиња на партиски и непартиски лица, предлози од бизнис групации и поединци, доктори, хотелиери, професори, полицајци, знајни и незнајни ликови во охридската јавност. Сепак, според добрите познавачи, партијата во Охрид најверојатно ќе оди со првиот човек на општинската организација, доктор Асен Шаин, кој неодамна за Супер Радио и Охрид Прес не ги потврди, но и не ги демантираше шпекулациите за кандидатура. Во меѓувреме, од ВМРО-ДПМНЕ потврдија дека актуелниот градоначалник, доктор Кирил Пецаков, е партискиот избор со највисок рейтинг според спроведените интерни анкети. Министерот за транспорт Александар Николовски на средба со раководството на УНЕСКО во Париз, на која се разговараше за заштитата на Охридскиот регион и Охридското езеро. Вели, станува збор за приоритети, тие мора да одат рака под рака со развојот и благосостојбата на жителите на општините Охрид и Струга. Потенцира дека вакви состаноци недостасувале во минатото. Аргументите на Македонија никој не ги презентирал и често се носеле еднострани одлуки на штета пред се на жителите на Охрид и Струга. Тоа мора да се промени, вели Николовски. Охрид и целата територија на Република Македонија неделава се под исклучително високи температури кои во регионов ќе се искачат и до 33 степени. Одговорните им препорачуваат на граѓаните да ги почитуваат општите препораки за заштита од високите температури, да се носи светла и лесна облека, заштитни очила и капа, да се престојува во затворени климатизирани простории. Добро е да има почести одмори под сенка доколку се излегува надвор, внесување помало количество храна, претежно овошје и зеленчук, а помалку маснотии, пиење повеќе течности, најдобро обична вода и избегнување алкохолни пијалоци. Времето денес сончево и многу топло со мала до умерена локална облачност, дува слаб до умерен северен ветер. УВ индексот ќе биде 9, максималната температура во Охрид до 33 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.